can wait. We're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. DJ cena ili DJ price, kako sakate? Zavisi koji kako saka da ga, da se da me imenova. Znači, DJ price mi je nadimak, a DJ cena mi je nešto po originalno. Koliko ne puštate muzika? Od odličnata 91. Kako se snovljate so u to vreme su muzika? Cenarska je svetot na internet, se je dostupno na YouTube. Тогаш? Многу тешко, ама секојаш ги имавме хитот два дена за каснување од која беше на UK Top 40. Како знаевте кој е хит во тоа време? UK Top 40 секојаш сме го пратели. Така? Значи, англиската топлиста секојаш не била предизвик и секојаш не била репер за тоа што е. Не се можело се деси ако излезе еден сингл и биде прв на топлиста во недела, да во среда го немаме ние, бидејќи не можеш да го презентираш. Што музика слушаш во тоа време? Јас сум во принцип човек што го почитува рокот. Сетна, вие сте една позната градска фаца, односно на времето и денеска ви стои тоа градска фаца на хард рок. Во ваше време, денеска 50 година зборува дискотека во Македонија. Дали се сеќавате на тоа време? Како да не се сеќам, хвала прво на една телевизија, што после првиот роден ден ме покани, на првиот ден после тоа да бидам гостин. Се сеќам затоа што тогаш бев джуниор на 15 години, кој ретко можеше да иде. Дискотеката Технометал се наоѓа кај црквата Свети Димитрија во зградата на Технометал или сега Министерство за транспорт и врски. После затворањето на дискотеката тоа беше менза, сега е само празен дел и како магазин. Штета, може да послужи како музеј и почетоците на нешто што и ден денеска трае и најубавото место за рекреација беше тоа. Интересно е да се каже дека картите се купува од 10 сабајле, се одеше, да, од 10 до 11 кој ќе купеше карти, тоа беше простор за околу 150 луѓе. А врски немаше во тоа време? Немаше врски, имаше еден постар човек кој беше као само единствен вратар, немаше бата баджи и остали, него најобичен чувар во тоа време човек кој се иде. Навраќам по дискотеки, поготово после те концерти. Вие се на првиот диджеј во Македонија, 69-та година. Васија Ивановски. Васи, да. Васија Ивановски во моментот не е тука. Тој е среќниот дедо кој ги чува своите внуци во моментот во Атина. Се враќа за едно 15-тина дена. Меѓутоа во негово име, пошто нонстоп се дружиме, нонстоп сме заедно. И јас ја подигам со чест оваа награда. И му чест. Па ние сме Forever Young. На турбо фолкот. Дали вие како рокер мислите дека рокот дефинитивно е умрен? Рокот се уште не е умрен, меѓутоа треба луѓе како мене и моја генерација уште малку повеќе да се заангажираат. Штета е што медиумите, телевизиите, радијата, печатениот медиум и останатите спонзори повеќе се свртија на турбо фолкот.